Математиката може да се примерува на секаде, во сите пори на обштественото и економското живење. Ова беше еден од заклучоците на денешната трибина, што можат математичарите да направат за вас. Трибината беше организирана од страна на Универзитетот Гоце Делчев, а на неа имаа можност професори и експерти преку научно-популарни предавања да презентираат зошто и како можат математичарите да придонесат за развој на обштеството и економијата. Оваа акција е поддржана од страна на КОСТ програмата за соработка помеѓу истражувачите, научниците и индустријата, а се однесува на прашањето што можат математичарите да направат за вас. Ние, како членови на управувачкиот комитет од страна на Република Македонија, бевме номинирани да бидеме дисеминатори на активностите од оваа акција и како резултат на тоа, Универзитетот Гоце Делчев на отворен повик беше награден со можноста да го реализира овој настан и еве денес сме присутни на оваа индустријска работилница што можат математичарите да направат за вас. Денес ќе има една серија на популярни предавања не само од математичари, туку и од колеги кои што работат на индустријски проблеми и пред се инженери, кои што ќе имаат за цел да ја приближат примената на математиката до широките народни маси. Професори од повеќе факултети и институти одржаа популярни предавања со цел да ја популаризираат математиката и да ја доближат до самите студенти и млади луѓе. Јас имам среќа и привилегија да работам со на реални проекти од индустрија произлезени, значи конкретно со компанијата Microsoft. Секоја иновативна компанија мора да, за да биде таква, значи природно би било да се обрати кон науката, така што науката и научните методи се неопходни при користење на било кој нов производ, иновација или нешто слично. Оно што конкретно ќе го зборувам денес е еден сегмент од реален проект кој што се однесува на motion control, значи движење на роботизирани машини, кој што е во жижата, да речем, на светските трендови за, да го наречеме тоа, применета роботика или нешто слично. Па, роботика е интердисциплинарна во принцип, па, ако сум математичар, треба со бројка, веројатно, третина. Сериозно, значи, во добар дел, треба, фундаментот мора да биде поставен преку некој математички модел. Се разбира дека машинските инженери, електротехничките инженери си имат своја улога во сето тоа, меѓутоа добар дел од конкретно, ако зборуваме за контролата на движење, добар дел во математичката основа. Каде е ова применливо во конкретно во светот, да речеме? Буквално сегде. Буквално сегде. Значи, ако зборуваме за тоа како да се движи робот, стана илузорно прашањето за што е робота наменет. А роботизираните машини и понатаму роботите би имале се поголема примена на секаде, така да ако во основата е движењето на робота, буквално сега, но... Дали сега има некаде пример? Апсолутно, значи, оно што денес ќе го зборуваме поврзано со реален проект, кој што моментално го работиме како институт. Колку во Македонија може да се реализира? За, ние сме во Македонија, значи, зборуваме за иновативни производи од типот на роботизирани машини, кои што се користат во авионска индустрија, во композитна индустрија, значи, тековна работа конкретно, значи, најконкретно што на контрола на движење сме примениле на за производство на машина која што произведува и веќе ги има произведува делови за сателити кои што моментално се во орбитата. На работилницата беа присутни и професори од факултетот во Скопје кои пак работат на примената на најсовремените наноматериали во секојдневието. Моето предавање е баш поврзано со примена на математиката во во техничките науки. Конкретно за една работа што е посебно хит во светот последниве години, да не кажам деценија и пол, така. Значи се работи за математички модел за пресметување на број на слоеви кај наноматериалот кој што е моментално хит во светот број 1. Кој е тој наноматериал? Графен. Значи јаглеродна структура со едноатомска дебелина, значи сосема транспарентен. Високо применлив, со неверојатни свойства, подсврст од диамант, со голема флексибилност, со големи сензорски способности.
способности и големи спроводнички способности. Кој е бил примената во индустријата? Во индустријата? Па, еве вака, значи, конкретно веќе има примени. Ако сте виделе одот реклами, перформансите на ракетот, нешто е една конкретна примена сега, а во блиска иднина, например, се очекува мобилните телефони да можат да се наполнат за 5 секунди. Например, има конкретно еве еден проект од колегите од Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје, имаат примена на наноматеријали во сензори кои што открива, кои што мерат pH вредноста во океаните. Конкретно кои што се баш благодарение на овие наноматеријали се со многу помала величина, кои што се барем еднакво толку ефикасни како и предходните и се многу поевтини. Значењето на математиката е несомнено. Според зборовите на присутните на оваа трибина, во наредните неколку години само во Европската унија ќе има потреба од околу 2,8 милиони работници кои ќе имаат способности од математика.